Крајно време е за вистинска акција во битката со корупцијата на Западниот Балкан, заклучија домашните и меѓународни политички фактори на денешната регионална антикорупцијска конференција. Убави зборови не се доволни. Има признанија од официјалните лици дека многу е направено, но има уште многу да се направи. Амбасадорот Гир подсети дека ниту Европската Унија не е имуна на корупцијата, посочувајќи го последниот коруптивен скандал во Брисел. Заменикот амбасадор на САД во Македонија, Ерик Мејер, вели дека Соединетите Американски држави ќе продолжат да ги поддржуваат мерките на владата во борбата со корупцијата. САД слуша и очекува. Особено очекуваме резултати со 10 милиони долари кои што ги вложивме во судството во Северна Македонија до ден денеска, блиску ги следиме вашите она на што се обврзавте и дали ги исполнивте обврските. И во владата по кој знае кој пат последниве години повторуваат дека се одлучни во борбата против корупцијата. Мора да работиме на создавање професионални, одговорни и отчетни институции, бидејќи сите сме свесни дека оваа долга и тешка битка која никогаш нема да заврши, туку само ти го менува обликот. Мултилатералниот договор меѓу земите во регионот е потпишан. Како сите земји заеднички да се вклучат во битката? Се заклучува дека криминалот и корупцијата станува транснационален. Фондовите се повеќе се одлеваат преку границите од државите и одат надвор, но и дека луѓето кои што живеат во овој регион многу често имаат или двојни државјанства или конекции. Македонија минатите години бележи падни стани во индексот на перцепцијата за корупција. 2020-та се најде на историски најниското 111-то место во светот, а лани забележа раст на 87-то место од 180 рангирани држави.